Арт активизам Тетово со активност за прв пат во светот „Автобус дух“. Група млади активисти оставиле хартиени автобуси пред станиците за чекање во Тетово, кои се поставени на неколку локации во градот. Во соопштението за медиумите од Арт активизам Тетово се цитира изјава на тетовската градоначалничка, при што сакаат да упатат порака за што поскоро воведување на јавниот превоз. Ако целиот процес не го завршиме по правиот редослед, а не само поставување на станици, но не и набавка на автобуси, тогаш ја доведуваме во прашање функционалноста на целиот процес. Нашата тенденција е паралелно да снабдуваме автобуси, да ги комплетираме станиците за чекање и да го ставиме претпријатието за јавен превоз во функција со цел сите да бидат активни до Нова година, рече градоначалникот на општина Тетово, но ние прашуваме дали автобуските станици ќе ги дочекаат автобусите. Се вели во соопштението на Арт активизам. Од Арт активизам велат дека акцијата е изработена без никаков директен контакт на членовите на групата, односно е работена етапно и секвенционално од страна на различни автори.